Благодарност до сите доброволци, волонтери, фирми и граѓански здруженија. Оние кои помогнаа со својот труд, со својата механизација, оние кои испраќаат СМС пораки, организира и донира на пунктовите низ цела Македонија. За сите знаени, а особено на сите незнаени хумани луѓе, кои помагаа за брзо и ефикасно да се действува во санирањето на штетите и да се помогне кај што е потребно. И секако, немаше да успееме без поддршка на голем број медиуми и новинари, кои постојано информираа за состојбата на терен и чии истории допреа до безброј луѓе и организации.